овој турнир сепак мора да кажеме дека е припремен турнир, не лигашки, односно може да се каже дека фалат клучни играчи, фали Томче Стојановски во одбраната. Припремен турнир сепак доаѓаме, ние сме доста нова екипа со доста нови играчи, мислам дека не треба доволно време да се уходаме додека почнеме да играме како што треба, но овој клуб има доста добри играчи и очекуваме многу добра сезона. Минатата сезона Бутел беше трето место и најдобро класиран во историјата. Го очекуваат претензии на меѓународна сцена. Кои се амбициите следната сезона? Истите амбиции ги имаме како и претходната сезона. Мислам дека за борба за Европа. Бутел ги има истите амбиции, така да тоа е од нас. Деструшката ми колку се задоволен организацијски од се? Сепак ова е 50-ти јубилеј на Струшкиот тренер, мога да кажам дека од организација до се е на врвно ниво. Струшкиот тренер бил и ќе остане еден од најстарите турнири на Балканот, не само на Балканот, туку и на Европа, така да очекуваме повик од наредната сезона, па со подобри сили и подобри пласман.